Ми информирам дека на подрачјето на СВР Скопје започна со денес, на 215 лица им се изречени решенија за изолација, значи за здравствен надзор, а оваа бројка на територија на држава до овој момент е 349 изречени наредби кои што МВР ги контролира на лица со мерка здравствен надзор. Бројот на лица во самоизолација е 1088 на територија на град Скопје, а на вкупната територија за цела држава веќе достигна 3787. Во текот на изминатите 24 часа, секторот за внатрешни работи Скопје контролираше вкупно 182 лица со решение за изолација, а на територија на државата извршени се вкупно 390 контроли.